Територијалната противпожарна единица го одбележа Денот на македонските пожарникари. Командирот на велешката единица изрази задоволство од она што вработените, иако во двојно помал број од потребите, успеа да го постигнат во изминатата година. Ја потенцираше и плодната соработка со граѓаните, со кои се работеше на подигнување на свеста за заштита од пожари во стамбените објекти. Вели дека едукацијата ќе продолжи и понатаму. Велешката противпожарна единица одговори на сите предизвици, вели командирот Лепидовски. Донесовме две возила, значи две нови возила, Лада и Амарок, значи што ни служи за во тесните улици на град Велес. Сега со апликација преку јапанската амбасада добивме уште една донација за исто такво возило. Значи, тоа го продолжуваме со човечки ресурси, како и сегде во Македонија има недостаток на, нели, на човечки ресурси. Сега имаме четири волонтери, каде што моја задача да ги обучавам и да ги внесам во на професионалното пожарникарство. Ќе се потрудиме овие месец, два да го направиме сето тоа и полека, полека, како што кажа градоначалникот, да се зголеми бројот, односно 44 пожарникари, ради тоа што имаме трета поголема површина во Македонија. Пожарникарите денеска добија поддршка и од локалната самоуправа. Градоначалникот Чадиев изрази надеж дека професионалците и во иднина максимално професионално и пожртвувано ќе се грижат за граѓаните. Најави дека соработката и поддршката за успешно работење ќе се засилува во иднина. Општина Велес реши да сама да прими луѓе, односно нови вработени, затоа примивме четири нови вработени. Нашиот план е да во наредниот период примиме уште седум вработени, за да може оваа единица со полн капацитет да работи и да ги одговори на потребите на граѓаните. Но ние ќе понудиме нов четиригодишен план за развивање на противпожарната единица, тоа значи екипирање со луѓе, тоа значи екипирање со опрема, тоа значи подготвеност за одговор на предизвиците што се наметнуваат со новото урбано градење во високи згради и опрема за нејзино дејствување, меѓутоа најважно ќе биде превенцијата. Територијалната противпожарна единица по повод 20 мај им додели благодарници на институциите со кои има плодна соработка. На пожарникарите заминуваат во пензија, колегите им се заблагодарија за пожртвуваноста. Во рамки на одбележувањето во дворот на територијалната противпожарна единица денеска беа изведени и показни вежби.